Од нула до Candlelicious, првата јадлива свеќа во Македонија. Нова комбинација на вкусови или усовршување на постоечкиот рецепт? Тешко е прашањето, би се одлучила и за двете, затоа што и нова комбинација и усовршување на постоечката секогаш се присутни. Експериментирање во кујна или тестирање со дегустација? Експериментирање во кујна. Мирис што прво се чувствува или вкус што изненадува? Секогаш е прво изгледот, меѓутоа еве би отишла на мирис. Работа самостојно или креативен тим? Иако работам самостојно, секогаш е убаво кога има креативен тим околу мене. Нов производ или нов вкус на јадлива свеќа? Исто тешко прашање, меѓутоа би одговорила нов производ. Домашна атмосфера со свеќа или гурманско искуство во ресторан? И двете. Да создадеш уникатен вкус или уникатна форма на свеќата? Уникатен вкус пред се. Сладка јадлива свеќа или солена? Секогаш ја преферирам солената, бидејќи не сум толку по благото и би можела сегаве да ја пробам. Сигурно е вкусно. Убаво. Прекрасно. Добар ден и добре дојдовте во денешното издание на нашата емисија од нула. Мој денешен гостин е Снежана Трајковска. Снежана, здраво, добре ни дојде. Добро ве најдов. Фала на поканата. Како си, Снежана? Како Одлично, се чувствуваш одлично. денеска? Расположени сме за убав разговор. Убаво студио, сега може прекрасно да се чувствува. Ајде малку за тебе. Која е Снежана? Јас сум една жена која што сака да испитува нови работи, сака да истражува нови работи, да доживее нови работи, и затоа сум најверојатно тука денеска. Малку за себе пред Candlelicious како бренд. Што е што го работеше, како тие води се насочивме кон ова што сме денеска? Тоа што јас го работев, буквално немаше никаква врска со она што го правам денеска. Работев долги години во компанија каде што главната работа ми беше контакт со корисници, односно работа со корисници. И секако многу ми помогна таа работа да можам понатаму да се развивам себе си, како да комуницирам со луѓето. Може има удел таа моја работа во ова што го правам сега, меѓутоа се скроз различни професии. Кога свати дека имаш некоја креативна страна, дали е тоа нешто што од млада го влечеш во себе, го имаш во себе, за да денеска го создадеш овој бренд? Ке зборуваме нели секако за брендот, меѓутоа креативната страна, од кога ја имаш? Дали се само од кога постоја? Така? Да, кога постоја, значи уште како мало дете на распуст од макарони правев, накид. Секогаш бев креативна за да нацртам нешто, да направам нешто. Никогаш не сум била дете кое што знало да каже што ми е досадно. Туку секогаш сум барала некој начин, дали е готвењето, значи многу работи сум ги правела уште како дете. Сето тоа само се развиваше во различни насоки. Храната, пасијата за храната секогаш беше присутна тука. Секако креативноста во сето тоа и секогаш е спој и експериментирањето на некои работи. Нормално некогаш има лоши експерименти, меѓутоа тие секогаш не се повторува. Така. Снежана, би сакала да знам како изгледаше процесот на експериментирање кој води до финалниот производ. Како изгледаше тоа? Па беше доста интересен лудница во кујна. Проект, да, бидејќи првите консументи и пробувачи на таа свеќа беа моето семејство. И сега секогаш имаше ова додади го, извади го, ова вака треба, така треба. Меѓутоа, како што веќе кажав, најголем не проблем, туку најголем предизвик ми беше фитилјот. Во почетокот го правев сама, за да видам како тоа ќе функционира, се додека не открив дека постои нешто кое што може да функционира, да не е штетно на таа околина на свеќата и ќе можам да си го користам во иднина за правење на овие свеќи. Секиве од прилика си догоруваат, ќе може колешките да си мацнат да ги пробаат свеќи, да ги пробаат овие свеќи. Да, веќе се во фаза каде што може да се проба. Да, гледам. Би сакала да знам
Дали имаш визија за овие свеќи? Би можеле ли да се најдат како дел од рестораните, да ги понудат како сладки или солени десерти? Дали може да станат дел? Дали го гледаш овој производ таму? Првичната идеја за овие свеќи всушност беше да ги покријам гурманските ресторани. Меѓутоа, јас додека стигнам до рестораните, испадна дека луѓето сакаат да ги пробаат овие свеќи и така всушност и почна целата приказка. Секој сакаше да проба, да види и да ја има на својата софра. Особено за празниците, луѓето знаат повеќе да ги нарачуваат овие свеќи, затоа што и самите гледате и е декорација на самата прекрасни се. На самата маса и аромата која што ја шири, а за вкусот веќе да не зборуваме. Да, и ова може да биде наменски како подарок, нели, ова е убав подарок. Точно, и роденденски и корпоративен подарок може да биде не знам, празници. За празниците за 8 март. Година, да, ги купува и тоа повеќето беа странци. Посетители на Скопје кои што туристи. И им беше исто необичен производ, бидејќи навистина го нема ниту во регионот. За подарок е исто убаво, во моментов размислувам исто и за корпоративни настани, како сето тоа би изгледало, бидејќи сепак мора да биде, нели, сето тоа и убаво спакувано. Така е, одлично. Сигурно на родителите им било особено драго и биле срекни, бидејќи како дете си успевала да се заиграш, она што, нели, еви јас како родител мачам да си го заиграм детето за да завршам некоја работа, но они имале среќа бидејќи од мали години всушност се сакала да се занимава со нешто креативно и од ништо нешто. Растена сум во поинаква генерација. Единица сум, не сум имала брат, сестра, сум немала баба, дедо, така да они мораше да работат, ќе одат на работа, нели, од 7 до 3, и јас секогаш морав во време на распуст да си најдам некаква занимација. И тука уствари излагаше таа креативност од мене, пробувајќи што да правам понатаму. Снежана, сакам да прашам уште од делот кога спомена дека си имала стабилна работа. Што беше тоа пресудно? Не е едноставно да речам да оставиш стабилна работа со стабилни примања, нели, за да се насочиш кон својот сон. Што беше пресудно да донесеш таква одлука и да започнеш свој бренд? Веќе некако престанав да си ја гледам својата креативност во работата и ми требаше нешто кое што јас ќе го создавам како креација. Работев во прекрасна компанија каде што сите работи си беа подредени, имав прекрасни контакти со вработените, се беше окей, меѓутоа дојде тој еден момент каде што јас одлучив дека до тука е, некако престанав да се гледам себе си да одам од толку до толку на работа. Повеќе ја сакав мојата слобода. Веќе со ова работа што ја правам во моментов, си ја пронедов својата слобода. Како дојдовме до спој на гастрономијата, нели, храната и всушност креативноста, свеќи јадливи? Како дојдовме до токму до оваа? Јадливата свеќа се роди, да кажам, во еден проект каде што јас учествував со свеќи од соја восок. Еколошки свеќи. Ги правев откако си отидов од работа, како хоби, како еден вид на занимација. И менторката на тој проект само ми спомна, имам една идеја, јадливи свеќи. И така се роди првата јадлива свеќа, испитувајќи, нели, сето тоа како ќе функционира. Најважен беше фитилот како сето тоа ќе гори, а да не биде штетно за околината на храната. И создадов едно кое што е буквално мултисензорно искуство кога се пробува, се... Да, можеме да ги видиме тоа се овие свеќи, ова е блага свеќа. Едната е блага версија, а другата е солена, да. Ту се, мислам, кој е составот на свеќеве кога сме веќе кај нив и нели нашите гледачи може да ги видат? Така е, благата верзија е со чоколадо и фстак, значи скоро ги правам во два вкуса, Дубај свеќа, значи. Да, само фали кадаифот. А другата е солена, таа ми е како основна верзија со сушен домат, лукче и зачин. Многу ми беше важно да ги има тие елементи во свеќата, бидејќи лукчето, тие зачини кои што ги имаме ние и доматот се основата на македонската храна. И затоа се основен дел на оваа солена свеќа. Другата ја правам со буковец. Сепак пак нели го имаме нашата традиционална црвена везена пиперка и гледам да се држам до нашата традиција.
секако ќе има и некоја помодерна верзија, односно на тој завршен настан имав и со пармезан, италијанска, медитеранска верзија, Интересно. но сето тоа ќе се напредува понатаму. Како реагираат луѓето? Јас, например, мојата колешка кога сподели прв пат за тебе, она беше многу фасцинирана и дојде истрча, леле, јадливи свеќи. Јас викам, како викам јадливи свеќи? Како реагираат луѓето? Јас, например, бев изненадена. Јас не мислев дека може да се создаде свеќе кое што ќе може да се јаде. Да. Како реагираат луѓето? Дали се скептични да пробаат, дали сакаат да експериментираат, да речем да пробаат нешто вакво, иако нели се разбира дека се е во согласност со законот, дека е здраво одобрено за внесување, за консумација. За моја среќа скептиците ми се во многу мал процент, кои што дури не ни сакаат да ја пробаат свеќата. Можам да кажам дека е 1%, па може и помалце се скептици. До сега сите што ја пробале свеќата имаат само позитивна мисла, како сето тоа изгледа, како тоа е на вкус и е изненадување, затоа што навистина е малку чудно свеќе што се јаде. Така, да. Имав коментари на социјалните мрежи, остави ги свеќите нека горат, не треба да се јадат. Меѓутоа, сите тие кои што ги пробале до сега, имале само позитивни коментари. И редовни клиенти се разбира дека верувам дека вкусот е добар. За сега продажбата се одвива исклучиво преку социјалните мрежи. Да. Така? Да. Добро. Евентуално на сајми, сега бе. На сајми си ги пласираш своите производи. Дали можеби размислуваш да отвориш своја продавница каде што ќе можат луѓето нели да ја посетат и да си купат свеќа? Да. Значи тоа ми е наредно кој што е во тек, барам деловен простор каде што ќе можам да ги изложам и овие свеќи и тие што ги изработувам од сојавос. Како би ги советувала нашите гледачи кои што размислуваат да напуштат работата од 8 до 4 и да си отворат собствен бизнис? Прво треба да расчистат со себе во главата. Јас размислував подолго време, ако кажам 1 година, мислам дека беа и 2 години, што би правела јас понатаму. Секако немав јас во главата дека ќе правам свеќи, меѓутоа, едноставно си пресметав дали јас кога ќе си отидам, ќе можам да функционирам. Сватив дека да, ако си направиш добар план за иднината, дека ќе најдеш начин како да функционираш понатаму. Јас би ти посакала многу успех, одлична креативна идеја, почитуваме, сакаме креативни луѓе, тоа е целта на нашата емисија. Посакувам успеси да си отвориш собствена продавница, се надам дека ќе бидеме поканети на отварањето и медиумски нели да го покриеме. Това би било тоа. Многу те благодарам. Благодарам на поканата, благодарам за се.